Средината на јануари е резервиран за новиот повик на владата за националната програма популарна кај земјоделските стопанства како 50-50. И двете мерки, 112 и 121, влегуваат повторно. Првата, односно мерката 121 за обнова на земјоделска механизација, основната и приклучната земјоделска механизација, како и обновата на овошни и лозови насади, обнова на сточен фонд и подигнување пчелни семејства. Покрај повикот, вреди да се спомене дека повратокот на почетна инвестиција е меѓу 50 и 75%, во зависност од тоа дали е на надморска висина над 700 метри земјоделското стопанство и дали е во неразвиено рурално подрачје, каде што е 75% повраток. Еве, сликовито да објасниме дека доколку има некоја инвестиција од 10.000 евра, во мерката 121, тоа е без зависност дали е набавка на механизација или обновување на овошен лозов насад или сточен фонд или пчелни семејства, повратокот на инвестиција ќе биде 7500 евра, што значи за 2500 евра ќе ја направи целокупната инвестиција. 112 или млад земјоделец е мерка каде повратни се средствата во 100% во рок од два месеци по апликацијата. Станува збор за 10.000, односно 600.000 денари. Инвестиција од 10.000 евра, која што ќе биде инвестирана без разлика дали е механизација, дали е добиток, дали е насад или пчелни семејства, ќе бидат 100% вратени од страна на државата. Целта е само да има земјоделецот меѓу 18 и 40 години и да не биде регистриран во единствениот регистар на земјоделски стопанства повеќе од 18 месеци. За оваа мерка на почеток се обезбедени 100 земјоделски стопанства, но зависно од бројот на апликации, можно е бројката да се зголеми како претходниот повик, кога биле планирани од 40 до 50 земјоделци, а на крај биле доделени 138. Во 2014 за мерката 121 аплицирале 275, а минатата година 1750 земјоделци, додека добитни биле 920 апликации.